Коко Шанел е во срцата на љубителите на модата уште од раните почетоци на 19-тиот век. Стилските, елегантни дизајни ја револуционизираа модата и практично ги ослободија жените од некомотните и неатрактивни креации на 19-тиот век. Удобен и секојдневен, стилот Шанел е познат по едноставните костими и фустани, панталони накит и секако парфемот. Влијателниот Шанел костум, претставен во раните 20-ти години, ги отвори вратите за идните дизајнери. Со елегантните здолништа до колена и складните палта, традиционално направени од проткаена волна, во комбинација со карактеристичните бисери, Габриел Коко Шанел го поплочи патот на современата модна индустрија. Познат е под максимата дека облеката треба да биде жива и подвижна како и жената која ја носи. Со комбинации окарактеризирани како поризични од другите, Шанел ја шокираше јавноста, станувајќи модна сензација. По пробивот почна да изработува и чевли. Се прослави со чантите, а познатиот Шанел број 5 се смета за најпродаван парфем во светот. Се чини дека логото Шанел е речиси насекаде, задавајќи го тонот на високата мода на 20-тиот век. Во понеделник во Ньюсфлеш, надеж за подобро разбирање на астмата, со нова направа до битни информации за болеста. Гледате во наредната емисија.